Утре се игра седмото коло од првата квалитетна младинска лига, а во Штип на градскиот стадион ќе се случат два надпревари. Првиот со почеток од 13:30 часот е помеѓу кадетските екипи на Брегалница и Вардар, а вториот со почеток од 15:30 часот е помеѓу младинските состави на двете екипи. Надпреварите помеѓу помладите пионери и пионерите нема да се случат поради ангажманот на децата во пионерскиот состав на фудбалската репрезентација.